50 000 денари се потребни, но 4 члена семејство да може да преживе. Додека со платата на еден функционер се покриваат дури 3 минимални синдикални кошнички, еден работник не може да си го прехрани своето семејство ни со 2 минимални плати. Пресметката на Сојузот на синдикати на Македонија говори за неуспешноста на владините мерки и политики. За само една година храната поскапела за речиси 3000 денари. Синдикатите ги повикуваат работниците да им се приклучат и заедно да го изразат незадоволството. И покрај сите мерки на владата, трошоците за храни и пијалоци за само една година се зголемени за 2766 денари, а во 2023 година ниту еднаш не е намалена вредноста на храната и пијалоците во делот на синдикалната минимална кошничка, што покажува дека функционерите си го гледаат само нивниот интерес. Изнејќи го овој факт, се ги зголемија нивните плати за 2000 денари дневно или за 78% месечно. И покрај тоа што цела година имаме одмрзни замрзни мерки, официјалните податоци говорат дека од лани храната поскапела за скоро 17%. Дури во текот на минатиот месец, кога имавме замрзнати цени, поскапил зеленчукот и месото за 2% во споредба со март. Ваквите бројки го рушат оптимистичкиот став на владата дека нивните мерки даваат резултати и го штитат животниот стандард. И според првиот човек на Стопанската комора Бранко Азески, е премногу оптимизам да се зборува дека ќе имаме едноцифрена инфлација на стартот на летото. Тоа е комплексна работа во која што треба да се разбузат сите структури во државата, да се анимираат и да бидат на штрек, затоа што таа може да во одреден момент да излезе од контрола и да направи огромна штета. Секој да си се занимава со својата надлежност, секој да преземе мерки на време, на база на анализи и да функционираат институциите, затоа што само така можеме да изградиме систем кој што нема да зависи од поединецот. Дека владините мерки само гасна социјален пожар и предходно предупредува експертите, а тоа го потврди официјална статистика. Инфлацијата во април едва и паднала 2% во однос на март годинава.